Сојузот на борци од Штип денес го одбележа меѓународниот ден на мирот. Со одлука на Генералното собрание на Обединетите нации, одбележувањето на денот на мирот е дадено во надлежност на борачките организации, кај нас Сојуз на борците, а во другите земји ветераните. Така да на денешен ден ние ја прочитавме и пораката од генералниот секретар Антонио Гутереш, нашата порака и пораката од главниот одбор. И денеска мора да пратиме јасна порака за мир во светот, затоа што после Втората светска војна, кога мислевме дека заврши сите војни, сите страдаја на народот, имаме повеќе војни од било кога до сега. Сакаме да пратиме порака да и децата во Либија, во Сирија, во Ирак, одат мирни на училиште, место да гинат од бомбите и од куршумите на завојуваните страни.